Крајно време да се преземе нешто, бидејќи Човек кој треба да се справува со кризите во Македонија или шоумен, што е Стојанче Ангелов? Справувањето со кризите не му оди баш најдобро, а најочигледен пример беа ланските пожари, кои со денови беснеа низ државата. Се смешав. Со пожарите можеби и не се снајде најдобро, но човекот кој треба да се справува со елементарните непогоди во државава, сега врши увид и најавува дека ќе барал да се среди дупка на мост во Драчево. Safety first. А токму оваа дупка, која што се наоѓа на средината на мостот, ја загрозува безбедноста на граѓаните. Safety first. Ова не е прв потек на Стојанче кој наидува на посмевки граѓаните. Последниот таков беше пред само две недели, кога македонските пожарникари ги прогласи за побрзи од американските. Сличен ваков пожар пред неколку дена гледав во Соединетите Американски Држави и беа малку поспори од нас. Шоуто на Ангелов не е само во директорските денови, претходно не учеше како со глава да си ја браниме Македонија. Сине, користи ја главата. Главата е најопасно оружје кај човекот. А ако сакаш да ја одбраниш татковината, користи ја главата сестрано. За кого? За Македонија! Македонија, едно општество за сите! Како и речиси секој потек на Ангелов, и последниот со увидот на мостот во Драчево предизвика бура реакции на социјалните мрежи. Би те гледал како Стојанче што ја гледаше дупката во Драчево. Изгледа веста со увидот на Стојанче на мостот не била шега. Абе, Стојанче има возено точак и паднал со главата на мостот, сега само не. Стојанче Ангелов од позиција на директор на ЦУК претходно предупреди дека постои опасност да падне лакарпата на Матка, што претставува опасност по животот на граѓаните, но освен предупредување ЦУК не презеде ништо конкретно за справување со овој проблем.